Значи, основските акти се дел од современата македонска држава и да кажеме дека Македонија е пример за меѓуетнички соживот и за правата на малцинствата. При тоа не треба да се злоупотреби тоа право, како што тоа се случува во моментов од страна на ДУИН и на други политички партии на македонците со албанска етничка припадност, бидејќи македонската држава веќе е изградена како македонска современа држава, нели по европски теркови, каде што македонската нација е составена од граѓани со еднакви права, но и обврски. Обврските од другата страна ги немаме. А преку албанскиот, условно кажано, политички блок, извршена е уцена на Македонија и македонците, и македонецот е понижен. Понижен до тој степен да му избришено името Република Македонија додадено, значи они се беа маша на тие странски интереси и дополнително сега со промена на личните документи, ако приметивте, националноста македонец не постои. Постои граѓани на Република Северна Македонија. За жал, никој тоа не го актуализираше. Не мора да биде коалиционен партнер ако не оствари изборни резултати. Сите ние сме еднакви. Националноста е дефинирано македонец, па граѓани на Република Северна Македонија. Не ми треба мене тоа, јас сум македонец. Кој сака додавка да си става, може и Марсовец да си биде. Тоа е моја лична определба, ја не сум го дал тоа право на државата. Ниту на било која политичка партија, ниту на странски центар. Без моје прашање, заведена е националноста како македонец, коса црта, граѓани на Република Северна Македонија. Ја никогаш не се чувствувам како граѓани на Република Северна Македонија. Јас сум македонец и јас сум граѓани на светот. Добро. Е, тоа е таа разлика. Имате речиси слични ставови, ги споменавме предходно договорите. Ке почнам со вас, господине Бачев, во овој круг. Вие се залагате за раскинување на и на преспанскиот договор, секако да престанат, како што доколку ги има и предходно околу договорот со Бугарија и за рамковниот, но прашањето ми е, еве за сите тројца, какви ќе бидат последиците за Македонија и дали е можно воопшто да има нова шанса, па еве некои од вас сметаат дека може би треба да има и повторно референдумско изјаснување за договорите. Какви последици ќе има за Македонија? Па вака, овие договорите, како што спомнавте, само да кажам дека значи се и моја и научна определба, бидејќи последните мои две книги се токму нова тема. Првата е меѓународно правните основи и постапката за поништување на договорот меѓу Македонија и Грција, и втората договорите со Бугарија од 47 и 2017 и планот за обединувањето на Пиринска Македонија со Народна Република Македонија. Значи тоа е моја определба и лична и политичка и научна и постојат, значи меѓународно правни основи, само е потребно да дојде на храбра власт, кој што има храброст и кој што ќе ја поведе постапката за поништување на овие договори, бидејќи со овие договори, како што спомнав, се брише името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ, а со бугарскиот договор се бришат и македонците во Пиринска Македонија. Затоа овие договори, значи треба да им се одземе значењето, сега тука во јавноста се прави малку забуна, значи преспанскиот договор може да се поништи. Не тоа е меѓународен договор со подпис од Обединетите нации, господин Метју Нимиц. Нема вечни меѓународни договори, договорите, посебно овие договори е многу лесно да им се одземе значењето. Како? Бидејќи преспанскиот договор е спротивен на основниот документ на меѓународното право, тоа е Виенската конвенција за договорно право. Таму се прекршени повеќе одредби, значи јас мојата книга се детално ги обработувам тука да не одземам време, значи може да се поништи, постојат основи, а овој бугарскиот исто така е спротивен, до толку повеќе што со бугарско, како што кажав, се бришат и македонците во Пиринска Македонија и постапката е сега, значи треба да дојде власт кој што има желба да ги поништи и постапката ќе оди преку собранието. Како што се донесени, така може да се и поништат. И тоа што кажавте, договорот што е депониран во Обединетите нации, значи откако се поништат, само ќе се известат Обединетите нации дека тоа е поништено. Не треба народ да се плаши тоа што го зборува власта. 7 години дека тие се завршена работа, тоа некако заборави народот, договори да се ништовни, постојат основи, само треба да дојде на храбра власт која има желба да ги поништи овие договори и не треба се плашат, еве посебно младите вие што кажавте да им давате таква димензија, нема НАТО нас да не нападне ако ги поништиме овие договори. Со ова само ќе покажеме дека Македонија цврсто стои на своите национални интереси и тогаш Македонија ќе тргне една добра насока, меѓутоа сега не гледаме партии, посебно овие водечкиве партии во државата, немате определба да ги понижат овие договори, останува народ, значи, да се определи за доколку сака. Но да се како отфрлањето на овие договори, она што прашав, ќе сметате дека ќе влијае и внатре, кај нас,
и во самата држава и каква ќе биде позицијата на меѓународен план? На меѓународен план Македонија ќе покаже да позиција во која ќе биде почитувана. Ние сега го изгубивме Македонија, да кажеме, сега срушена по сите основи на меѓународен план. Кој што кажа ФВ го изгуби и атрибутот на ефективна власт, го губи елементот на држава во меѓународните односи, бидејќи ние водиме катастрофална надворешна политика 30 години. Нашата политика е дефанзивна, плашлива, со постојани попуштања и со тоа сметаме дека ќе импресионираме Европа. Меѓутоа, од друга страна гледаме повратно само лоши работи за Македонија и Македонија тоне. Затоа на Македонија со поништувањето на овој договор се тргна во една офанзивна политика, бидејќи аргументи се на наша страна, меѓународното право е на наша страна. Не правиме ние ништо спротивно на меѓународното право. Значи, и треба една офанзивна политика во која што ќе ги афирмираме нашите позиции, а во мојата втора книга што спомнав со Бугарија, значи јас таму и ја давам насоката по која треба се движи сега некоја една власт која се формира во односите со Бугарија. Договорите од 47 година треба да станат наша преговарачка позиција, да се реактуализираат, бидејќи тој еден од тие таму има тие попознати како блецки спогодби во јавноста што се врта. Значи, ја ги обработувам во книгата тие пет и плюс двата договор за, што е посебно битен еден, договорот за мир меѓу сојузничките сили од 47 година. Сојузнички сили се Русија, Америка, Британија, Франција, на другата страна е Бугарија како поразна страна, како поразна страна во Втората светска војна. И тој договор е уште важечки. Меѓународно правно е важечки, значи пак се вратам, не правиме ништо лошо, само треба да ги искористиме нашите аргументи кои што ги имаме во односите со Бугарија и овие договори да ги реактуализираме. Добро, господине Огненовски, ако сите договори ги отфрлиме или раскинеме, истото прашање, каква ќе биде позицијата и внатре и надвор на Македонија и дали тоа е многу полесно да се каже отколку да се направи? Види, смешно е дури жалосно. Од одредени политички партии го користа тоа е момент да нормално да соберат политички поени и да се надеваат и се надеваат дека ќе влезат во собрани. Но стоп се зборува за промена името, се зборува исто и за знамето. Откутли знамето, 25-та сменато и така натам. Ко требаше да се протестира, некој излегува да протестира, тоа не е битно. Значи, народот не се дигна да протестира, не е битно од која причина. За мене што е најважно. Бидејќи има тука играчи кои што го користат тоа, ние треба за сите важни прашања да опрашаме народот. Не, ние ќе дојдеме па за една минута има како Апасиев господино што го манипулира нонстоп. Јас кој ќе влезам во ќе седнам на фотелја одма, со едно писмо ќе го исфрлам името. Не може така да се направи. Тоа е процес. А процесот е единствено ако ние го смениме законот за референдум. И да имаме и да постои обврзувачки референдум. Ние, до тука веќе ми е доедено, со овие манипулации, народот леп нема да јади, пропаѓаме, болниците се уништени, државата ќе не оди, кај ќе не оди, нигде нема да не оди. Еве, јас кажувам јавно дека Америка поддржува, Соединетите Американски држави поддржуваат Македонија, а не против како некој што тврди, тоа или не е битно кој. Значи, не е тоа вистина. Како што промовираја Апасиев глупости таму 32 милиарди евра за 30 години потрошила Америка. Добро, да ги финансира. Да, ни го ставаме во контекст, бидејќи не е битно, значи ово туку да ја разбирам поентата. Ама поентата ми е да се каже, ова е јавен, се разбира од тоа. Луѓето треба да знаат малку. Јорго, 2001 Америка кого извлекуваше да речено? Што ако ги извлекуваш? Тоа бе воени инструктори. А што значи? На страна на албански редента. Ама што значи што... дека ги извлекувало? Што значи, значи дека Америка дека... е против? Значи, види. Америка е широк проем, а политиката на Америка во тој период е директно насочена кон територијалниот интегритет на Република Македонија. И вториот момент што е многу важен, ако се сеќавате на последната или предпоследната пресконференција на Ѓорги Иванов, каде што барат информации за терористичка групација која што циркулира на територијата на Косово, тие не добиват информации и следи оној напад на Диво Населје. Знаете од кај дојде нападот на Диво Населје? Од американски контролираната енклава во Косово. Добро, ова се тешки обвинувања, сепак да... Треба да... Многу битно само една реченица. Само, бидејќи малку контрадикторен е, Јорго, вика за се треба се праши народот, па го прашавме народот на 30 септември 2018. Си кажа, не сака промена на име, не сака војна, не сака во НАТО. По-добро прашување здравје. Чекай. Оти викаш да го прашуваме народот. Не, така те разбрав. Народот си кажа, пази. Така те разбрав, да го прашаме народот. Кога тој референдум беше необврзувач. Не е точно.
Не постои така. Тоа е референдум, не е точно. Не, извини. Е, што значи што? Имаме ние обврзувачки референдум. А што ќе се заебаваме со народот? Ќе те прашаме, а не ти веруваме. Ама чекај сега. Сигурно вредуваш народот. Значи го прашавме, ама не важи. Ама види, јас не сум дојден со тебе да се расправам ти во и да ми кажуваш дека јас го навредувам народот. Ти го навредуваш, викаш дека јас го навредувам. Не треси глупостите, мало. Па викаш народот, го прашавме, слушајме сега пажливо. Тој референдум беше необврзуваш. А не ги разбираш ти поимите референдум? Јас не ги разбирам, ти ги разбираш. Па не ги разбираш. Па не сум дојден тука да се карам. Ама што кажа, не ги разбираш работа? Порете, нека има дебата, меѓу тоа... Само дебата да има. Цел свет виде референдум во Македонија, ти не го гледаш. Не можам да разберам тоа. Са, слушай, не сум дојден овде да се расправаме. Значи, дај да се кажеме секој што се треба да се каже. Може да правиме дебата како треба да се направи. Значи, јас ова што го кажуваш ти или тој или небитно, не се сложувам. Ако значи, ако Америка е против на Македонија, Македонија нема да постои. Јас кажам за референдумот. Ти кажуваш дека нема дека народот не бил прашан. Не, не, ти кажуваш дека не бил прашан народот. Тоа ти реплицирав јас. Како не беше прашан народот? Слушај ме сега. И референдумот не успеа. Јас водев кампања за бојкот на референдумот. Јас знам како водеш за бојкот. Па не успеа референдумот. Ги спречиме, ги победивме тие сили. Па може би делумно го спомена Бачев. Па види кој победивме тука во септември на 15 септември 2018 дојде Меркел, дојде Столтенберг, дојде Хан, дојде и ги победивме. Што си победил? 30 години. Колку беше победил бе? Колку беше референдум? Што си победил? Успешен ли беше? Успешен ли беше? Абе не кажувај успешен. Кој е успешен референдум? Беше успешен или неуспешен? Кој е успешен? 30 септември 2018. Референдумот ти беше необврзувачки. Не беше успешен. Ако беше успешен, немаше кој да се. А влегуваме во последните 5 минути сакав да ве прашам да бидејќи забележав една од првите точки во вашата програма како родина е токму дека ќе барате враќање на името Република Македонија во Обединетите од Обединетите нации фактички. Како? Со оглед на ова што споменавме дека е меѓународно ратификуван договор, подпис исто така има од Метју Нимиц. Така. Значи, ме прашавте доколку влезе родина Македонија во собранието кои ќе бидат коалиционите условите за коалиција. Еден од првите услови е враќање на името Република Македонија во Обединетите нации. Зашто? Бидејќи референдумот од 30 септември 2018 година е многу јасен. Државната изборна комисија кажа дека референдумот е неуспешен по прашањето за Преспанскиот договор, за членство на Македонија во НАТО и во ЕУ. Тоа ја не сум го поставил како прашање. Тоа го поставила моменталната номенклатура што владеа со Република Македонија и добиле одговор од народот кој што гласи токму така. Не можеме ние одлуката на народот сега да си ја сфаќаме како паушално нешто, а сите политички субјекти и сите раководни лица од председател, премиер, министри, влада, плата зимат од буџетот на Република Македонија. Буџетот на Република Македонија е народната каса. Тој што ви дава пари, тој ги испорачува условите. Не ги испорачува условите ниту една светска сила. Без разлика дали е Соединените Американски држави, утре може ќе биде Русија, Кина, Германија и така натаму. Тоа е обврска на нас како обществени чинители. Не може ние да си бираме сега. Е, ова ни одговара. Ке си го одбереме, ова не ни одговара, затоа што не одговара нашите стратешки пријатели. Не постои консултативен референдум. Чим го прашуваш народот, народот испорачува ДИК. Добро, но тоа е завршена работа во однос на... Зборуваме само за крај, бидејќи сакам во последна, ќе имате по една минута само за... Само што да, кажете, да се докажам. Како би го вратила? Со тоа што во собранието ќе иницираме процеси да се има 61 пратеник, да се поништи преспанскиот договор и плюс ќе иницираме судските власти, новите судски власти да поведат случај за државен удар каде што имавте насилно рушење на уставниот поредок на Република Македонија, токму ова да се спроведе. И се тоа е опасно да се говори во јавност и се правиме обланда околу тоа бидејќи се вклучени некои наши стратешки условно кажано пријатели. Значи има механизми, но треба политичка волја, а таа волја ќе постигнеме само кога ние заедно во собранието ќе го постигнеме тој консензус дека нас името и идентитетот ни е прво, а после геополитичките односи набор. Добро. За крај господа, само кратко ве молам, кои са вашите топ 3 приоритети со кои што претендирате и барате гласови? Зошто граѓаните би гласале за вас?
Бака, јас, мојата кампања со народот, ја водам сега на еден поинаков начин. Нас не требаат програми напишани на редни листови на хартија, бидејќи тие личат една со друга сите и како ги прочитате сите се убави. Значи, овој пат јас на народот сакам да му порачам спасот на Македонија е во чесни политичари. Значи, без ниту една афера во својата кариера, со силна национална патриотска предалба, кои не шетали лево и десно и се продавали за функции и кои што е најбитно, кои што спремни да живеат, да работат и да умрат за Македонија. Јас сум горд на мојата кариера, сега да не излезе ова како флоскула само риторика, еве бидејќи кратко времето ќе спомнам 2-3 моменти. 2001 година јас бев припадник на МВР, учествував во татковинската војна. Почнав во управата за безбедност и контраразузнавање. Јас сум човек кој што од најмал возраст ги има сите потребни документи за престој во најбогатите земји во Европската унија. Значи од мало дете. 2001 година јас бев тука со фамилијата, не го фатив првиот авион да ја напуштам државата, посебно што бев припадник на кај што се гинеше. Втора работа. Добро, завршете само мислата бидејќи не стече времето, морам да им дадам. Втора година во 20 години, добро, завршиме, значи смислата ми е ево да. Чесни политичари. Еве посебно сега кога народот, младите се спремни да бегаат, јас сум тука, иако ги имам документите, уште утре да го фатам авионот и тоа престој во сите најбогати европски земји и тоа е многу битно да се каже бидејќи во оваа сега ситуација кој што народот сака да види чесни политичари и затоа ги бира. Добро, господине Огненовски, кратко. Која е најважно? Трите приоритети. Да се уништи овој политички криминал, злото на Македонија, кој што креира, поддржува стопански криминал, мито и корупција. Број еден. И се разбира економијата. Значи, ние зборуваме за оваа зона, народот ни се селува, младите се селува. Без врвна економија, ние ништо нема да направиме. Ни здравство ќе имам, ни образование, ни инфраструктура, ништо. Значи, дали се тоа 90 годишњаци или 70, луѓето имаат катастрофални пензии, имаме болниците претворени во мртовечици, инфраструктура катастрофа, гледате неделка сегде по автопатишта, само патарини, патарини и така натаму, имаме ногора. Не можеме да изчистиме отровниот воздух, дишиме. И трета работа што е, за мене се разбира образованието со здравство. Значи, ако не развиеме ние бесплатно и врвно образование и здравство, ова држава за наредни 10 до 15, 20 години ќе има 500.000 луѓи. Ќе се исела. Ви благодарам, господине Јованчев, за крај кои се вашите топ 3 приоритети, ајде да ги наречаме, зашто граѓаните би гласале за вас. Да, нашите топ приоритети е да внесеме свежа крв во собранието на Република Македонија, односно низ валкани македонци кои што имаат морална вертикала, кои што пред се ќе му служат на македонскиот народ и македонските национални интереси, а ќе бидат имуни на странски влијанија. Македонци кои што ќе си го почитуваат собствениот устав и кои што ќе го бранат уставот и кои што пред меѓународните организации ќе го застапуваат македонскиот национален интерес, гордост под името Република Македонија како македонци, никако наведнување на главата и секако започување на процес на една ново политичко организирање, како што е примерот со Родина Македонија, каде што во една соборност на најквалитетните, најдобри македонци ќе ги ставиме во прв ред да бидат во служба пред се на македонскиот народ. Геополитичките случувања се од променлив карактер. Денеска Америка на врвот, утре е друга земја, задутре трета ќе биде и така натаму ние ќе си прилагодуваме на тие околности и затоа треба да се создаде тој политички амбиент каде што пресек ќе ни биде македонскиот национален интерес. Господа, ви благодарам за гостувањето во само вистина. Благодарам ви на поканата. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмата на Канал 5. Поздрав.